Откако Собранието во 2002 година го изгласа Законот за спречување на корупцијата, во земјата беше формирана специјална комисија со широк опсег на надлежности за борба против овој негативен феномен. Во тоа време, кога корупцијата стана најголема опасност во демократијата, оваа комисија вроди надеж кај граѓаните дека конечно од некаде ќе се почне со расчистување на ова општествено зло. Да не заборавиме, тоа беше една од првите антикорупцијски институции во регионот и пошироко. И служевме како модел, јас знам дека ја представував моделот и начинот на работењето на комисијата во Советот на Европа, каде што се создадоа основните принципи за тоа што треба да биде исполнето за да постои една успешна антикорупцијска институција. 14 години подоцна, оваа комисија како да ја изгуби смислата на постоењето. Се прашуваме дали од тело за борба против корупцијата се претвори во нејзин нем наблюдувач. Најлюбезно ве замолувам, ова прашање да го затвориме сега за веки и векова. Амин. Со емотивен и убедувачки говор поранешниот председател на антикорупцијската комисија и сегашен нејзин член Горан Миленков се обиде да ја забошоти имотната состојба на екс-премиерот Никола Груевски. Наместо да испита од каде се парите на сметките на Груевски и становите на неговата мајка, тој реши да ги обесхрабри новинарите во нивната намера за барање на транспарентност и отчетност од институциите. Зошто вас ви треба? Значи јас ви кажав, го фотографира новинарите и вие ќе си го видите сега, во овој момент. Значи нема, човекот е уредно чисто. Во последните години, согласно нашите истражувања, комисијата нема поднесено иницијативи за поголеми коруптивни случаеви. Односот на комисијата кон актуелната власт, кој денес е повеќе од сервилен, значи тие не само што не ја контролираат власта, туку и одработуваат за нејзе, што е уште полошо. Побаравме изјава од поранешниот и сегашен председател на Државната комисија за спречување на корупција, но тие беа недостапни. Наместо транспарентноста, молкот и тајноста продолжува да биде нивен начин на функционирање. Тајноста не оди заедно со борбата против корупцијата. Тајноста оди заедно со корупцијата. Тајноста му погодува само на она што сака да се прикрие. Некогаш кога го изучував организираниот криминал во крајот на 90-тите, правилото на омерта или забрана за говор важеше како правило кое што најмногу ги користи на мафијата. Иако ефикасноста постојано им паѓаше, буџетот на комисијата постепено се зголемуваше. Центарот за истражувачко новинарство Скуп Македонија, користејќи го законот за слободен пристап до информациите од јавен карактер, дојде до документи кои говорат дека буџетот на антикорупцијската комисија ја надмина цифрата од $500.000 евра народни пари. Со доаѓањето на нејзино чело на Горан Миленков, буџетот на комисијата порасна од $352.000 евра во 2014 година на $520.000 евра во 2016. Бројот на вработени порасна од 24 во 2014 на 31 во 2016 година. Претходниот председател на Државната комисија за спречување на корупцијата Горан Миленков за нецела година примил скоро 12.500 евра од буџетот на Република Македонија за да се бори против корупцијата. Сегашниот председател Игор Тантуровски примил скоро 12.000 евра, Жаклина Дамчевска 11.200, Сузана Таскова Аџико Торчева 10.800 и Најдо Спасевски 11.300 евра. Најмногу плати и патни трошоци од нив примиле Хајри Алију 17.600 евра и Сейди Халили 14.200 евра за нецела година. Иако вети транспарентност при назначувањето на функцијата председател на антикорупцијската комисија во мај 2015-та. Што се однесува до вас, почитувани новинари, како средства за јавно информирање, и сакал пред се да уверам и да укажам на фактот дека работата на комисијата во овој состав ќе биде многу транспарентна, многу јавна, ќе бидете
известувани целосно, јасно, совесно, одговорно за сите преземени активности и действија што се во рамките на надлежноста на комисијата. Сепак, Горан Миленков не одговараше на нашите повици за изјава. За разлика од него, неговите бивши колеги велат дека тој ја претвори комисијата во заштитник на корупцијата. Такви заштити на се она што е контраверзно или очигледно незаконско однесување, да тоа се претворува во антипод, во спротивно на антикорупцијска комисија, тоа се претвори во корупцијска комисија. Значи, комисија која што штити корупција, наместо комисија која што се бори против корупцијата. Факт е дека во изминатиот период со своето однесување антикорупцијска комисија е соучесник во многуте девијантни действија во Република Македонија. Откако е поставен на функцијата во 2015 година, овој состав на Државната комисија за спречување на корупцијата поднела само една пријава. Тоа е најмалку во регионот. За заостанувањето на борбата против корупцијата во Македонија покажуваат и примерите со земјите во регионот. Српската агенција за борба против корупцијата поднела 183 пријави, бугарската 116, хрватскиот уред за спречување на корупција поднел 458 пријави и црногорската комисија поднела 89 пријави. Сите овие комисии за спречување на корупцијата се понови од нашата. Македонската е воспоставена во 2002 година, словенечката е воспоставена во 2003 година, а српската е воспоставена во 2010 година. Дури во 2011 почна ефективно да работи. Периодот значи, на раното постоење на нашата комисија за спречување на корупцијата, таа беше лидер во регионот и пошироко, во југоисточна Европа. За лошата работа на Државната комисија за спречување на корупцијата говори и последниот извештај на Европската унија за напредокот во Македонија, во кој се наведува: во претходната година нема постигнато напредок во однос на идентификуваните нерешени проблеми. Корупцијата останува широко распространета. При решавање на недостатоците истакнати подови, земјата треба да посвети внимание и да покаже политичка волја во борбата против корупцијата во форма на автономни и ефективни мерки, преку телата за спроведување на законот и надзорните тела, особено Државната комисија за спречување на корупцијата. И додека платените членови на Државната комисија за спречување на корупцијата ги штитат од јавноста имотите на функционерите, земјава се повеќе се дави во корупција.